Пена Граматова беше херој на Куманово во оваа драматична победа над Вардар. Сепак, ракометот е тимски спорт, предпоставувам дека заслугите се на сите според тебе. Така. Да. Па, најпрво честитки до екипата на ЖРК Вардар. Тие се одлична квалитетна екипа, денеска беа одличен противник. А оваа такмица, по моја, мислам дека пресуди поголемата желба, мотивација од наша страна, пожртвуваност. Добро анализиравме екипата на Вардар, зацртавме цел и успеавме. Ако треба да дадеме некоја комплетна оценка за оваа сезона, не успеавте до титула во првенството, но еве, куп трофејот го освоивте. Да. И од таа причина многу го сакавме, многу посакувавме овој трофеј, затоа што бевме разочарани во врска со шампионатот. Вкупна оценка, не знам, осмица. А Пена Граматова втора сезона игра во Куманово, што понатаму? Се уште не знам, ќе видиме.